Со убедливи 7 спрема 0, женскиот фудбалски клуб Кочани ги победи домаќините Борец. Тактички посилната екипа надвладеа врз домаќините. Тренерот на гостинската екипа вели дека победата била очекувана. Поискусниот профил на играчи кој го имавме ние, можеби беше клучниот момент за победата, вели тој. Натпреварот денешен, значи, го одигравме максимално концентрирано. Важна ни беше победата, која што остваривме со резултатот 7 спрема 0 и се подготвуваме за понатамошните натпревари кои што не очекуваат, се со цел што поспремни да ги дочекаме натпреварите кои што ќе го одлучат овогодишниот шампион на Македонија. Со оглед на тоа што голем број од девојчињата кои што настапуваа и минатата сезона останаа во нашиот клуб, а плюс тоа доведовме и две стварно изворени појачувања, односно засилувања, се надеваме дека и оваа година женскиот фудбалски клуб Кочани ќе одбрани шампионската титула и ќе го освои Купот на Македонија, тоест ќе го повтори успехот од минатата сезона. Тошо Нацев, тренер на женската екипа на Борец, пак вели дека девојките покажале исклучително добра игра. Гостинскиот тим е поискусен од нас. Нашиот клуб, иако постои 7 години, сепак во моментов има млад профил на играчи, кои за некоја година би станале одлични фудбалерки, вели Нацев, кој воедно истакна дека е задоволен од играта на девојките. Па, објективно да ви кажам, оваа екипа е најјака во лигата, со сите странци, да не речам, само едно девојче игра од Кочани. Резултатот, да ви кажам искрено, не сум задоволен. Ако беа они супериорни, ние дозволивме, примивме наивни четири-пет гола што од наши грешки. Од девојчињата сум презадоволен, да речам. Истрчаа тоа што го барав од нив, да се затвориме и да чекаме наша половина и со брзи контри да направиме нешто. Ние створивме и две-три шанси, полушанси, што девојчињата уште се млади, тоа што го кажа и претходниот соговорник, Стајич Данче. Они стварно им треба време, а игравме со објективно појака екипа од нас. Па ќе речем, резултатот за мене е преголем, можда требаше да изгубиме два-три разлика и ќе бев презадоволен. Али претходно, ако некој ме прашаше дека ќе примиме 10 гола, може и порано ќе кажев дека па и добро е, ќе речем. Времето работи за нас, вие млади деца стасуваат полека, ја сваќаат суштината дека само со работа може да дојдат до поголеми резултати. Борец се наоѓа у една прекретница кога има стварно смена на генерации и ќе биде вој период многу тежок за нас. Сите екипи го знаат Борец, се осоколени, играат против него, се собираат и ќе чекаме само времето, па ќе речам, работи за нас, па ќе дојдат подобри денови и за нас. Како тренерот Нацев, така и централхалфот на Борец Виданка Стајќ се согласи со фактот дека гостинскиот тим е поискусен. Па, игравме со доста појака екипа од нас, ние сме со помлад состав и реално беше да изгубиме, добро е што со толкава цифра изгубивме. Останува на нас само напорно да тренираме, да ги почекаме помаливе да ујачаат, што викаме, и да се бориме за барем да не губиме по толку разлика. Следниот викенд првенството ќе паузира поради ангажманот на фудбалерките во македонската женска фудбалска репрезентација.